Пожарникари од Струмичката противпожарна единица и пожарникари од Петриш, Бугарија, преку симулативна вежба за справување со поплави и пожари на отворено разменуваа искуства за заеднички настап при пожари. Вежбата се одржа на просторот околу акумулацијата Иловчанка во рамките на проектот Заштита на локалното население на општините Струмица и Петриш. Преку изведба на практични вежби, учесниците имаат можност да разменат искуства за успешно справување со катастрофи предизвикани од поплави и пожари во периодот што претстои. Противпожарните единици на Струмица и Петрич ќе преземаат заеднички иницијативи и активности кои ќе придонесаат зајакнување на соработката меѓу пожарникарите од двете страни на границата во случај на шумски пожар. Кирил Стојков од Доброволното противпожарно друштво при општина Петрич истакна дека досегашната соработка е успешна и се надева дека и во иднина ќе работат на заеднички проекти. С трансгранично сътрудничество сме осъществили доста проекти. И во минатото преку програмата за прекогранична соработка сме реализирале повеќе проекти, се надеваме дека ќе соработуваме и во иднина. Вчера имавме одлична обука на браната Иловчанка. Научивме многу работи, бидејќи доаѓаме со доброволци кои не беа запознаени со тие техники. Не ги бяха виждали тези неща. Проектот Заштита на локалното население на општините Струмица и Петриш финансиски е поддржан од европските фондови преку ИПА програмата за прекогранична соработка со Бугарија.